Од пред неколку месеци пусти еко-сервис за мијање на вашите автомобили, каде што наместо да се мијат со вода, се чистат со смесо од биоразградливи химикалии и воздух под притисок. Сите детали за начинот на мијање на вашите возила ги имате во прилогот во продолжение. Ако веќе не можете да се откажете од секојдневното возење на автомобил, од што се загадува воздухот, тогаш барем заштедете вода на неговото чистење. Тоа не значи да го возите цела зима прекриен со прашина на која малските деца ќе ви оставаат пораки, туку можете да го измиете без да потрошите вода. Во Скопје, во Трговскиот центар Веро, неколку месеци постои еко-сервис за мијење, каде автомобилите наместо со вода се чиста со смеса од биоразградливи химикалии и воздух под притисок. Па, ова е за разлика од традиционалното чистење со вода, значи нашите производи од Франција не користат вода. Ова е за разлика и од она вакс технологијата што е чистење со воздуци, ова е различен тип, значи ова е нанесување на глазура на самата каросерија на колата, со тоа што остава сјај на каросеријата, штити од соли, од УВ зраци, значи од сончеви зраци, ја заштитува каросеријата, се нанесува средството, потоа на самата каросерија со една крпа, микрофибер крпа се пребришува површината, а потоа со сува крпа се оттргнува средството и така останува глазурата на самата каросерија. Слава вели дека овој тип на перење е развиен во земји како Катар и Дубај, каде нема доволно вода. Објаснува дека смесата од химикалии и воздух преку посебни пиштоли под силен притисок практично продира и ја разградува нечистотијата на автомобилите, наталожена делумно и поради големата концентрација на прашина во воздухот. Компанијата Starks е отворена во 1988 година во Франција. Таа во својот домен е, значи, една од најдобрите фирми кои што го представува Waterless или No Water Car Wash. И ние работиме по франшиза на французската фирма Stark. Според нив треба, значи, како што кажуваат они, дека ова е иднината на перењето автомобили. Чистењето на автомобили без вода чини исто колку и стандарното, но е малку побавно и трае 40 на минути. Меѓутоа, тоа за сега не е хендикеп за развивање на овој зелен бизнис, бидејќи, како што вели Цигулевски, сознанието дека се штеди толку вода секојдневно во сервисот носи по 20 на автомобили, а за викендите, тешко може да се задоволат сите муштери. 5 месеци веќе функционираме безпрекорно, задоволни сме со тоа што луѓето го прифаќаат ова, значи веќе добивме стални клиенти и муштери, со тоа што не и да сакаме не можеме да престанеме да работиме. Првиот еколошки аспект, да речеме, со ова мијење е тоа што се заштедува водата. Втората работа е дека самите состојки, значи самите средства се биоразградливи. Славе е оптимист, вели дека досегашниот успех на неговата перална е само пробивање на пазарот и наскоро ќе треба да се проширува. Тој смета дека полека ќе се создаде навика кај собствениците на автомобили повеќе да внимаваат на потрошувачката на вода, а успехот е и знак дека пазарот се отвора за еколошките бизниси. Одлична можност имате да ги однесете вашите автомобили во пералната која што се наоѓа во подрумот, односно на паркинг просторот на во центарот Веро, големото Веро, и на тој начин ем ќе заштедите вода, ем самата кола нема да ви замрзне во овие студени денови. Толку од денешниот спорт и хроника на денот во Фактор Здравие. Денес ќе гледате, ќе се разговара на тема тромбоза со професор доктор Оливер.